Претставници од компанијата Amphenol Technology Македонија денеска пријатно ги изненадија дечињата хоспитализирани на детското одделение при Општа болница Кочани. Во пресрет на божиќните празници, тие им подарија новогодишни пакетчиња со што им ги честитаа празниците и им посакаа побргу да оздрават. Благодарност до компанијата Amphenol Technology Македонија изрази докторката Надица Ефремова. Инаку на нашето одделение оваа зима имаме редуциран број на пациентчиња, што нас како лекари не радува. Со оглед на временските услови, бројката, за разлика од ланската зима, е значително намалена. Меѓутоа, дечињата кои се во моментот присутни на одделението ќе ги добијат пакетчињата, се надевам дека ќе биде изненадување за нив, бидејќи тие се секогаш радуваат на подароците. Во оваа прилика сакам да се заблагодарам на компанијата Амфенол и се надевам на една соработка и секогаш ќе ги изненадуваме нашите најмали пациентчиња. Амфенол Технолоџи Македонија за овие новогодишни и божиќни празници ги посети дечињата од основното училиште од село Тркање, а за утре е закажана посета на учениците од основното училиште во село Нивичани, каде исто така ќе им ги честитаат божиќните празници со новогодишни пакетчиња.